Вториот дел на овој прилог е посветен на дневната соба, трпезаријата, кујната и детската соба. Ќе ви претставиме како креативниот тим на Бујото, функционално и естетски, овој стамбен простор го претворил во вистински топол дом. Претставената дневна соба има правилна јужна ориентација, со прозорец и врата кон дворната површина, која во овој дел е целосно покриена со настрешница која ја штити од директна сончева светлина, бучава и од надворешни погледи. Поставеноста на гарнитурата, која е изработена од природна кожа на источната страна, е извонредна, бидејќи овозможува сите присутни непречено да следат телевизија, а истовремено да имаат целосен преглед на трпезаријата и кујната. Распоредот на останатиот мебел и телевизорот на западната страна овозможува максимално слободен простор и комуникација со дворот или пак со трпезаријата. Целосното решение на библиотеката, ниската комода, телевизорот и двата паралелно поставени висечки елементи изработени од бел медиапан, претставуваат не само естетско доживување, туку и реално функционално решение кое во целосност ги задоволува потребите за што е и планирано. Естетски и функционално се изработени клуп маса, поставена централно во просторијата, и помала помошна маса, која е сместена во аголот, а кои колоритно со висечките елементи и трпезаријата претставуваат единствена синергиска целина. Колоритот на ѕидовите, завесите, ѕидните облоки и дополнителните светлечки тела создаваат вистинска интимна атмосфера, но овозможуваат и создавање на различни амбиенти. Дружење или гледање телевизија, одмор или спиење, сѐ на исто место, но во различен амбиент. Претставената трпезарија се состои од просторна маса со шест столици и висечки елементи по целата должина на масата, поставени во долната зона, со функција не само за сместување, туку и како декоративна полица, надополнети со атрактивно плафонско и ѕидно осветлување. Претставува функционално и естетско продолжение на бајката која ја започнавме од дневната соба. Колоритот во трпезаријата како синергиска нишка на целиот ентериер се надополнува со ѕидните облоги и продолжува во кујната, која како функционален дел природно е поставена како продолжеток на трпезаријата. Кујната како срце на секој дом, иако сместена во мал простор, со својата елеганција секого остава без здив. Сѐ што е потребно за една кујна е сместено во извонредна естетска целина со максимална функционалност и прецизност. Централно поставената плотна со аспиратор, доволно одвоена од аголно сместениот мијалник и машина за садови како природен продолжеток, високо монтажна рерна, сѐ во вистинско функционално решение за овој мал простор. Филигранска изработка со велемајсторска завршница. Спротивната страна е предвидена како голема работна маса, која со отворениот дел кон дневната соба претставува атрактивен шанк. Симетрично поставените полици во горната зона служат како декоративно надополнување и освежување на целата поставка. Фронталните делови се целосно изработени од медиапан во боја на капучино, а за нивното функционирање сликата сама зборува. Детските соби се секогаш предизвик. Креативните тимови секогаш се разгалуваат кога се работи за децата. Да се анимира детската соба како свет од бајките во кои царуваат само тие, свет кој е волшебен и безбеден, е водилка во нивното планирање. При проектирањето на детската соба, задолжително се поаѓа од бројот, возраста и полот на децата, за да може однапред да се предвиди кои функции таа треба да ги исполнува. Оваа соба е наменета за деца од помала возраст и со различен пол, така што учењето е маргинализирано, а со колоритната поларизација и кодиран инвентар по боја и апликации, јасно се одвојува сопственоста. Се постигнува одвојување на просторот, а со тоа и одговорноста за негово средување. Подредената ергономија за децата се огледува во ниско поставените фиоки кои се плитки, а со тоа и лесни. Оставање на простор во кој децата можат едноставно да ги приберат сите играчки и дребулии. Минимализација на зафатеноста на просторот со монтирани фиоки под креветите за постелнина, заоблени рабови и агли, Сето тоа со велемајсторска изработка, со цел да се исполнат сите критериуми кои имаат крајна цел: децата да бидат безбедни, радосни и среќни во своето катче. Колоритот на ѕидовите, разигран и весел како од бајка, постигнат со комбинација на боја, тапети и апликации во целосна синергија со мебелот и завесите. Невино и слатко, како најубав детски сон. Со овој волшебен сон ја завршуваме и нашата бајка. Бајка која Бујото ја создава само за вас. За луѓе со стил. Бујото.